Рекорден број на починати за едно денонокје. Дури 6 пациенти ја изгубија битката со коронавирусот во последните 24 часа. Двајца починале на инфективната клиника, тројца во Обштата болница 8 септември, а една на клиниката за онкологија, која починала пред 2 дена, но тестот стигнал вчера. Со ова бројот на починати се искачи на 71. Од друга страна, бројот на заболени се намалува, а тоа за експертите е индикатор дека пикот на болеста поминал, но стравуваат што носи есента. Микробиологот Никола Пановски верува дека врвот бил достигнат пред десетина дена, кога беа регистрирани 107 новозаразени. Иако ги гледаме деноите од 8 до 17, има повеќе случаи отколку од 17 до 27. Имаше повеќе случаи и процентот на позитивни беше повисок. Така да континуирано 10 дена имаме помал број на случаи, после овие што се негативизирани или како ги кажуваат оздравени, ако јас не го прифаќам дека се оздравени, бидејќи дел од нив не биле ни болни, биле само позитивни. Надлежните пак повнимателни во прогнозите. Првиот човек во здравството Филипче вели рано е да се зборува за крај на болеста. Се уште сме внимателни. Сега е крајот на април, почетокот на мај. Искрено се надевам дека бројките така ќе продолжат. Исто така искрено се надевам дека овие дополнителни мерки со носење на заштитна опрема без разлика на бројот на часови кои што граѓаните може да се движат, ќе придонесат кон тоа да дополнително се намалува бројот на пациенти. Имаме некакви проекции и за тоа кога би било крајот на епидемијата, ако бројките вака продолжат, но дозволите тоа да го детално објасниме во една од пресконференциите во текот на следните денови, тоа крајот на неделава. Дека пикот на коронавирусот минал, признава и првиот човек на 8 септември, Христијан Костов. Таму во моментов се лекуваат 90 на пациенти. Состојбата е константна веќе уназад 2 недели со бројот на пациентите. Не знам како во иднина, предпоставувам дека би требало да пикот дека е поминат и дека би требало да бидат помал број на пациенти кои што би се јавувале во нашиот тријажен центар. Експертите се согласуваат дека вирусот ќе стагнира за време на летото, но предупредуваат дека постои опасност тој да се врати уште посилен во текот на есента. И властите очекуваат нов удар на есен, кога состојбата ќе биде покомплицирана, оти во тој период активен е и сезонскиот грип.